Програми наменети за целата публика. Топло летно утро во Скопје, а екипата на Комплетно Нова има нова задача. Во потрага сме по победничката на минатонеделниот телеволтинг. Од петте кандидатки, кои по случаен избор беа избрани од компјутерот, најмногу поени освои ЦЦ. Екипата на Комплетно Нова три дена ја чуваше во тајност победничката на телеволтингот, со цел да воспостави подобар контакт со другарка и на ЦЦ, која ќе ни подобри да направиме местенка за оваа девојка. Кој да гласал за ЦЦ? Многу и помогнавте. Таа е веќе во Комплетно Нова, но се уште не знае. Не може ни да предпостави какво изненадување очекува. Следете не. Да, ама ми кажа дека не сум одбрана и малце се разочарав. Ногиме повторно во Глобал такси и повторно нивена локација. Некаде према Кисела вода. Новата кандидатка се вика ЦЦ, таа победи на последниот натпревар на SMS-ување. Мене ми е прв пат. Малко сум вознамирена. Вај? Не разбирам, сега шо ќе правим утвери, ќе отидеме дома, ќе ја земеме? Не, но другарка ја наваме во еден кафич. Аааа, да не ги собираме местенки. Од дома. Пак е местенка, да. Имаме комуникација со незина другарка. Значи, она знае дека може да биде избрана, ама не знае дека избрана. Она предпоставува, ама може би мисли дека и не е избрана. Знаеш што се случува? Знам. Премнаеш, тум сама се заредијави, тоа е тоа. Лугова сум? Ама ќе да спува. Ајде. Нашето молчење било исплатливо. ЦЦ мислеше дека друга девојка била избрана. Па изненадувањето беше успешно. Голема возбуденост. Така, екипата на Комплетно Нова си најде нова другарка со која ќе се другарува цел ден. ЦЦ, време е за големата промена. Екипата на Комплетно Нова за само еден ден ќе направи комплетна трансформација на надворешниот изглед на оваа девојка. Желбата да биде дел од Комплетно Нова е нејзина, па со задоволство ќе ја исполниме. Стартуваме! 19-годишната ЦЦ е сингл, па момци, следете не! Како и секогаш, нашата прва промена е изборот на нова гардероба. За таа цел одиме во посета на ателјето на Олгица Георгиева, а дотаму со нашиот помагател такси компанијата Глобал. Шо бараш ти тука пак пред нас? ЦЦ. Здраво, ЦЦ. Здраво. Така, значи за денешната кандидатка имаме целосна слобода да избираме што сакаме ние. Така? Да. Зато дека сама ќе се пријави? Да, да, и затоа што ми каже дека ги носи сите бои, сака нешто носливо, така, што ќе може да си го носи постојано. Добро, како и да е, денеска сум нашата дизајнерка за прв пат во нашата емисија. Олгица, да, избратме неколку комбинации. Добро. И сега, да, бидејќи е топло многу, можеме да почнеме веднаш. Ајде. Дај ми да почнеме шата. Прво, така? Да, може да муркала првото. Огромен избор на прекрасни креации. ЦЦ сака и очекува голема промена од екипата на Комплетно Нова. Олгица и Елена, нашата стилистка, знаат дека ЦЦ сака весели бои и нема да има проблем што да и се одбере. Па така се одлучија оваа девојка да проба повеќе креации. Но како ли ќе прилегаат? Да,
me now, if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls. Избрахме, Иве. Огица, секоја чест, одлични креации, но најдоброто за нашата Цеце е последната креација. Сите се служуваат околу тоа, а Цеце е задоволна. Полн погодок! Така, супер. Повели. Дај му го на невестата. Здравје да се го носиш. Благодарам. Се гледаме. Чао. Чао. Се гледаме. Ајде го. Една задача е решена. Па одиме понатаму. Цеце среќна и задоволна си заминува од ателјето на Олгица Георгиева. Но не запираме тука. Цеце, те очекуваат уште многу изненадувања. И завидувате ли? Па тогаш, девојки, не двоумете се и пријавете се за учество во нашата емисија. Единствен услов е да сте полнолетни. По изборот на гардероба следуваат нови чевли. Креацијата на Олгица убаво и прилега на нашата Цеце, но што да се одбере сега кога дојде време за новите обувки? Го посетивме салонот за чевли на Аванти, а дотаму секако со поддршка на нашите верни пријатели од Global Taxi. И како и секогаш во Аванти, големо добре дојде за нашата екипа и огромен избор на обувки за Цеце. Но што одбра нашата стилистка? Заради двобојноста на станчето што го одбравме, јас можам да се дозволам да земеме само црни чевли, а не вакви. Еве го одбиравме плавото, тоа масково боја по станчето, можевме да одбираме бој во некој. Кога разочарана, види како разочарана. Види какви се треба да одбирам, јави се сега. Што се треба како канаринец ли зато? Не, да не како канаринец, вадо. Некој Алан Порт. Вадо? Не. Ги покажу што... Има ме нервираш. Ми се допаѓа, не дека треба сега да ги носила ми се сега. Црна салонка на висока подпетица, одлично и прилегаа на Цеце и комплетно би се надополниле на претходно избраната креација. И повторно, насмевка на лицето на оваа девојка, уште еден прекрасен подарок. Цеце, со здравје да си ги носиш твоите нови чевли. Thank you.
especially today, especially this way. Прекрасна креација и чевли на високи потпетици. Но ова треба да се дополни со накид. Па за таа цел, Елена го посети Miss Spicy Асесуари. Огромен избор на асесуари. За оваа девојка Елена одбра висечки обетки, кои потполно би се надополниле со избраниот аутфит. А сега, време е за нова фризура. Промена на косата е она што најмногу ја плаши нашата кандидатка. Го посетивме Студио S, а таму не пречека нашиот вешт стилист Стола. Што е ново? Кој се, што са? Сао, Стола, Милано. Ти седни се, слободно. Ти седни се? Да. У нас ќе видиме Да не ја должиме многу, имаш тука за сечење доста. Има нешто така ставано од буи, повеќе. Не е изначено. Се има испробано и на крај резултатот е тој. Ај нека остави тоа на мене, јас ќе бидам тој што ќе одлучам, а ќе ја земете и пак нова, со нова коса. Ајде се надевам дека ќе бидам среќен кога се вратам. Да, да, да. Ајде, поздрав. Студио S во ново руво со нови помагатели. Алфа Парф Милано, најдоброто секогаш оди со најдоброто. Столе едва и чека да започне со работа, па откако замина Јана и Владо стартуваше. Видовме отприлика што ти избра, што ти избра за облека, така да сега останува значи мојот дел да направи некоја трансформација во коса. Сега правилата ни се малку подруги, така да седна на жешкото столче. Ќе направам значи све што треба, све што ќе одговара на твојот лик, значи ќе направиме добра трансформација. Не ти кажам значи што. Само ќе те облечам во еден мантил и ќе можеш да уживаш и на крајот ќе се видиш и ќе ми кажеш дали си задоволна, дали сум те погодил, дали ти се допаѓа промената. Океј? Ајде. Правилата си се правила и мора да се почитуваат. Откако Столеа заврте цеце на спротивната страна од огледалата, започна со работа. Тој се реши на косата на оваа девојка да извади прамени во посветли, а и во потемни тонови. Осветлувањето на косата го направи со помош на блашот и хидрогенот на Alpha Parf Milano, а за потемните тонови користеше бој за коса од Evolution. Се разбира од палетата на Alpha Parf. Повадењето на прамени и фарбање. Столеа изми косата и нанесе специјална маска за коса, Color Block Treatment, а потоа повторно ја изми косата со Color Protection шампон и на крај повторно додаде маска за заштита на влакното на косата. Столеа смета дека на косата на Цеци е потребно освежување со незино кратење, па пред да ја скрати косата и нанесе крем од палетата на Alpha Parf Milano. За полесно делење на прамените на косата, кое воедно и е подлога за фенирање. Откако ја скрати косата, пред нејзиното фенирање Столе нанесе ампула од линијата на Semi D-Line Diamante, кој служи за полесно стилизирање на фризурата. Столе се одлучи за фенирање со локни, а откако ја изфенира косата, нанесе пудра со која ќе постигне матиран ефект на косата и лак за коса за зацврснување. Спремни се да се видиш? Да. Да? Mm-hmm. Сигурно? Mm-hmm. Да. Океј, очекуваме реакција. Ајде. Вау!
Ја мислам дека сум многу хубава. Да, се допаѓа? Да, премногу. И за ова трансформација, значи која што би требало, значи да ја одржуваш во домашни услови, би ти препорачал шампон и кондиционер, значи за боја на коса, така да овие ќе бидат по исключувањето на камерите ќе бидат твои, да се ги употребуваш за домашна употреба, да се миеш косата и да одржуваш оваа боја како што треба. И кажи ми, добра ти е? Супер! Да? Да. Епа, супер, онда сега ги чекаме Владо и Јана и да те однесат за да може да... Да. Вау, ефектот е постигнат! На крајот, следуваше некое поклонче, шампон и кондиционер од палетата на Alpha Parf Milano, за секогаш да изгледа вака прекрасно, па дури и дома. Што го ставиш на? Тебе ти се добаѓа? Да. Да, не беше малку. Малче. Да. Уште една успешно завршена работа за столе. Од сега со нови пријатели. Alpha Parf Milano. Почина зборовач. Салона што добро мириса, значи тоа е од професионалните производи на нашите спонзори. А тоа се кој? Ајде да видиме да војката вика дали ќе може да погоди. Alpha Parf Milano. Значи тоа се тоа, значи спрејот за коса, спрејот за сјај и со Alpha Parf, значи подарува шампон и кондиционер, значи за домашна нега на незината нова боја на трансформацијата, тоа се одржува во домашни услови. Со задоволството и поклончињата одиме кон нови промени. You were made for me, and girl, I was made for you. I was made for loving you, baby. You were made for loving me, and I can't get enough of you. Нашата идна писателка Цеце си доби шик фустан, креација на Огица Георгиева, салонки на високи подпетици од Аванти и безпрекорен третман на нејзината коса и нова фризура со помош на Столе и Alpha Parf Milano. Но не запираме, има уште. А вие, девојки, ако сакате да бидете дел од комплетно нова и да добиете ваков третман, не двоумете се. Пријавете се за учество во нашата емисија. Единствениот услов е да сте полнолетни. Направете промена. За да биде комплетно нова, на нашата идна писателка ѝ е потребна шминка, а за тоа се задолжени се разбира Владо и Art Deco. Посетивме една од парфумериите на Шаци, а таму Јана најнапред ја побара нашата верна пријателка Ружица, со чија помош го одбра парфемот Каролина Херера. Значи, овој пат нашиот избор е Сиечлон на најново лансираниот мирис на Каролина Херера. Значи, изборот секогаш што го правиме за вашите учеснички на комплетно нова е врз основа на нивниот карактер, врз основа на нивниот изглед, меѓутоа врз основа на сезоната која што моментално е, бидејќи е лето, се разбира се да сме желни по водата како извор на енергија и овој пат го избравме Сиечлон на Каролина Херера. Значи, Каролина Херера представува бренд кој што е основан од госпојата Каролина Херера, секако. Родена 1939 година, значи денеска има 73 години, меѓутоа изгледа совршено. Станува збор за успешен бренд, иако е релативно пократ временски период во споредбено со другите брендови од Hot Couture. Меѓутоа, врз основа на самиот факт што се уникатни, иновативни, иметивни дизајни, затоа што потребува најквалитетни материјали, значи се разби многу како бренд, а Жаклин Кенеди Онезис беше незин миленик, исто така во денешно време Рена Зелвеге. Значи, Каролина Херера е многу предана кон својата работа, ја сака својата работа, меѓутоа истовремено го сака и своето семејство. Многу брно внимание на своето семејство, на своите четири ќерки. А Сиеш линијата која што беше лансирана, значи со класично за Сиеш тоалетна вода и секако Сиеш машката тоалетна вода пред извесен период, беше наменета за незината ќерка која што исто така се вика Каролина. Овој пат инспирирана од самиот тренд и од се разбира она што се бара на пазарот, а тоа се посвежи ноти, го вади Сиечло, тоалетната вода. Значи, зборуваме за свеж мирис во кој што вметнати се нотите од портокал, од лимон, од јасмин, од роза темјанушка. И за да биде трајна оваа тоалетна вода и за да се задржи повеќе на кожа се разбира, значи ги имаме базните ноти, а тоа се хелиотропот, сандаловото дрво и цитронот се разбира, за да ја добие таа свежина. Значи, хит оваа сезона е пролет лето 2012, бидејќи шири ареја на секаде околу нас.
од самиот мирис кој што ве прави зависен и сакате повторно и повторно да го купите, значи за сите оние кои што се љубопитни, за сите оние кои што се нестабилни, нека дојдат во парфумериите во Република Македонија, може да го најдат по 50 и 100 мл. Додека Јана и Ружица фино се дружеа, Владо и Ар Деко се погрижиа Цеце да добие беспрекорна шминка. Владо најнапред започна со чистење на лицето, а потоа со нанесување на подлога. Прво рамномерно ја нанесе подлогата за пудра, а потоа и eyeshadow base, хидратантната подлога за сенка, која ја продолжува долготрајноста, интензитетот на бојата, како и сјајот на сенката, а истата ја прави водоотпорна. Потоа следуваше нанесување на коректорот во облик на крем, камуфлаж крем, со кој ги покри кожните несовршености. Владо ја употреби долготрајната безмасна течна пудра Long Lasting Foundation Oil Free од големата палета на пудри на Art Deco, која совршено ја одговара на кожата на оваа девојка, а притоа му дава природен матиран ефект на нејзиното лице. Оваа пудра има лесна текстура со средна покривност, која не ги затвара порите и се задржува свежо долго по нејзиното нанесување. За да добие ефект на мека и кадифена кожа, Владо ја користеше транспарентната компактна пудра Silk Touch Compact Powder, која е наменета за сите типови на кожа. Поради двобојноста на фустанот, за боја за сенка Владо избра да ја користи сивата боја и нејзините тонови, како и кремастата боја. Сенките ги избра од големата палета на бои на сенки за очи на Art Deco. Очите ги истакна со водоотпорен молив за очи од палетата на Art Deco. Природниот дневен изглед на шминката го постигна со користење на маскарата. All-in-one маскара, која дава волумен, ги витка трепките, ги прави поеластични и визуелно изгледаат подолги. Усните ги истакна со водоотпорен молив за уста и long-lasting lip stylo, долготраен кармин со кремаста и лесна текстура. Образите ги истакна со руменило од палетата на Art Deco. Одличен излет! А каква беше нејзината реакција? Си се допадна ли надежната писателка? Оваа девојка си се сака себе си и најубава си е со или без огледалце. Но дојде време за поклони. А за секогаш да изгледа вака прекрасно, Владо и Art Deco и подарија сент на декоративна козметика и гел за туширање. Шо ти шминка? Art Deco. Така е. Зато и ќе добиеш подарок од Art Deco. Јас морам да протарашкам. Е, за бањење да. Си збањаш да не користиш морам. Но ќе мораш да ми сплакнеш после се. Ја. Све војма. Маскарата, ќе сакам на јаки. Ово ти е коректорче. Од едно многу балете, да ја ти си сјаја. Ааа, многу сјаја. Да. Не е случаја на тоа што се работи. Лакиче. Минерална сенка. Мао. Да. Една и много. Двајца моливи, еден за уста, еден за очи. И тоа сум. Шуло и да. Све си добила? Ева. Баш ми се допаѓа. Ја сакам. Премногу. Ја ноти на стафа, бе, бе, тоа, ајде. Погледнете и сами. Ова го можеме само ние. Екипата на Комплетно Нова за еден ден и го промени надворешниот изглед на оваа млада девојка. А задоволството кај Цеце е премногу одочигледно. Ние сме презадоволни кога нашите кандидатки се задоволни. И повторно, ја враќаме Цеце онаму од каде што ја зедовме, кафулето Гет. А таму нестрпливо не очекуваат мајката на Цеце и нејзините пријатели. Какви реакции ќе предизвика промената кај Цеце на нејзините најблиски? Вау! Моли се да мама! Не плачи! Најубава си на цел свет! Многу си убава! Благодарам! Кани! Хала, браво! Браво! Честитки, супер, одлични! Многу си убава! Леле, многу е убава!
Чувствувате се како да плачеш, да, или не? Да, не, нема да плачам, многу е убава. Најубава е на цел свет. Вау, која трансформација. Супер, да? Беше една бацка. Супер. Вау, ефектот е постигнат и сите се презадоволни. Сите се сложија дека оваа промена е одлична за Цеце. Немам што да кажам. Како е? Приубава. Приубава, значи тотална трансформација. Шминката е прекрасна, стајлингот исто. Фризурата... Немам зборови. Не си правев друштво цел ден. Не ја шминката, не ја правев кутата, ама... Така. Ама друштвото е најбитна работа. Колку убав ден! Посебно за младата надежна писателка Цеце. Се надеваме дека нема никогаш да го заборави, па затоа отидовме на фотосесија. Владо, најдобриот во својата работа ќе се погрижи оваа девојка да добие 30 прекрасни фотографии за да не го заборави овој прекрасен изглед, а и овој прекрасно поминат ден. Па Цеце, потруди се секогаш да изгледаш вака, а вие останатите, ако сакате ваков третман, не двоумете се. Пријавете се во Комплетно нова и спремете се да станете комплетно нова, со нов стил. Едноставно е, постои само еден услов, да сте полнолетни. Срećно! И стигнавме до стандардното време за поздрави и честитки. Поздрави и честитки. За нашите генерални спонзори. Ардеко. И Алфа Парф Милан. Хвала ви. Гледаме другите ни се помагатели, ќе ги прочитате тука до нас. Сите правила што треба да се учествува, да се пријавува, да се овакво, да се онаково, или ги има броевите. Јавете се. Не, не, не. Јавете се, пријавете се. И... Наместете некого. Да, наместете некого и гласете. Чао. Чао.